Колега Коциќ, политички поени се собираат кога излегувате во јавност и тука во собранието и велите дека носите закон со кој што ги изедначувате цените во приватното и јавното здравство, а истовремено Филипче кажува дека никогаш немало случај пациент да биде приморан да се лекува од јавно здравство во приватно, затоа што секогаш било, имало место во јавното. И ова не е само манипулирање, ова е класично лицемерие. А истовремено со тој закон, кој што насловот му беше дека ги изедначувате цените, со тој закон вие ги намаливте цените за оние кои што по своја волја ќе изберат да се лекуваат во јавно здравство. Тоа е веќе лицемерие. И тоа се собирање на политички поени. Друго, манипулација. Вие манипулирате со човечки животи, колега. Манипулирате, ќе трошите 300.000 евра на кампања за пропагирање на вакцинацијата, што е во ред, но кажете колку процент договаравте за да заработите од набавка на вакцини. И затоа сѐ уште населението во Република Македонија се вакцинира од донирани вакцини. Земјите во соседството почнаа да произведуваат вакцини, колега. Каде се вашите политички поени на таа тема, барем тука да ги собереме? Благодарам. Има збор пратеникот Пренџов.